животот на моето дете. Нека каже дали неговиот живот вреди повише од моето, животот на моето дете. Не на моето и на сите тука, на нив деца. Вреди ли неговиот живот? Што е он повише од нас? Што? Ние обични граѓани, значи ние сме ништо. Ќе не газете како овци или што сега, што мислите? Ќе ви дадеме само една рака сол, ќе лижнете и ќе си одете. Така ли ќе биде? Што сме? Он овчар, ние овци. Така ли е? И вие деца имате што ме гледате. И вие сите дечиња имате. Ставете се само една секунда у мојата кожа се ставете. Само една секунда, па да видиме како ќе размислите вие. Значи немате ни Бога, ни душа нема. Ако што сака нека биде. Он може да е министер, ама не е Бог. Бог е над него. Треба да знае дека Бог е над него и на сите нас. Ево, јас се качувам на 40 метра со скелиња горе, цел живот работам, 40 години работив, поштено. И за државата, и за се. Што спечели, се ми отиде. Од кој? Од такви неспособни како него. Кој приведете? За овие две години кој приведоте? Кој затворите? Нели викате СДС се арамии и крадци, кој? Кој затворите? Нека каже, нека искочи, кој затворија? Така е. Затворија ли некој? Така е. Нека каже со име и презиме кој затворија. А еден да имаше затворено од тие, немаше да дојдеме тука. Мора да се почне, луѓе, мора да се почне од нула. Ако не може да го размотат клопчето, дајте да го запалиме целото клопче. Да изгориме и ние, и клопчето, и се, и држава, и се, и више. Да нема, да не постое. Такви како што сме, никакви сме.